Секој ден по нешто човек открива за себе. Понекогаш му се допаѓа тоа што ќе го осознае, понекогаш не толку многу. Напати ни се случува да откриеме нешто за себе за кое што не сме ни можеле да помислиме дека и тоа сме ние. Оти животот е полн со неочекувани приказни кои и од нас самите знае понекогаш да произведе сосем неочекувани реакции. И на крајот на денот, кога ќе седнеш и ќе размислиш, ќе премериш, прекроиш, поделиш, помножиш, па си велиш, и тоа сум јас. Ама, сиски, му го давате на животот ова право на неочекуваност или можете да речете некако дека сакате контрола, барем на големите, крупните работи? Па, апсолутно му го давам правото на неочекуваност, затоа што сметам дека точно таа неочекуваност го прави истиот да биде поинтересен. Кога себи било веќе очекувано, здорен, животот би изгубил смисла. Па дури и оние неубавите работи што неочекувано се случуваат, му доаѓаат некако како школа на тоа да знаеме и да ги респектираме и да им се радуваме на убавите работи кои што истиот неочекувано ни ги сервира. Знае да ви измести многу неубава работа, а да ве фрли во голема радост нешто убаво? Се радувате, скокате од радост? Значи, многу зависи од тоа што, дали е тоа нешто поврзано со мене лично, или со кругот на семејството кои што ми се најблиски, некои кои што на вистина ми значат, или е тоа нешто што е генерално за сите. Повеќе знам, може би да бидам натажен заради тоа што нешто се случило што не е добро, ако е директно врзано, да речем, со семејството. Секако дека сум трогнат кога тоа би било нешто на генерално ниво, но секако дека многу поразлично реагира. Или глобалното затоплување, например, или проблемите па, на човештвата со водата. Да, добро, мислам, генерално тоа сите нас не загрижува, меѓутоа ние си го тераме животчето затоа што имаме свој проблеми, свој неплатени сметки, свој кредити. Свој обврски кои што треба да ги завршиме во текот на денот. И немаме многу време да размислуваме за овие општи генерални. А големите, крупните работи ви се позначени па преку нив некако ви се местат ситниците или вам ситниците? Повеќе ви го чинат животот ова голема, некако само си доаѓа. Не размислувам јас на тој начин, некако се справувам со работите онака како што доаѓаат. Да речеме, и не тактизирам премногу, не калкулирам, во смисол на тоа дека ако сега направам вака, ќе се случи ова или она. Некаков ментален несап, некаква калкулација, ова ќе направам за ова да Многу тешко, мислам, ја не можам да се сетам кога тоа сум го правил сега. За Најчесто, тие тоа се работи кои што, посебно кога се работи за она што јас го работам, таму па скоро и да нема никаква калкулација во она што го правам. Правам нешто што сакам и тоа е тоа. Одите на ризик. И ќе видим. Ако... Апсолутно. Апсолутно. Па јас сметам дека тоа е ризик. Иако денеска е многу важно да биде тоа се добро испланирано и искалкулирано, меѓутоа јас велам, јас сум оној кој што, да речеме, ќе го направи тој некој продукт, ќе го заврши, а потоа другите, оние што се задолжени за тоа да калкулираат, нека калкулираат, па нека извадат најдобар есап од целата работа. Зијан сте или ќар, размислувајќи на овој начин? Не мислам во материјална смисла. Јас сум ќар. Ќар, заради тоа што не се оптоварувам, па дури еве... Пораст, не се оптоварувам. Едноставно знам дека она, да речем, што сум го направил, или корона што целам, да речеме, дека на некој начин веќе е остварено со сигурноста во квалитетот на тоа што сум го сработил. Знае ситница да ви извади од такт и да избувнете и да изреагирате после нема назад? Ситница како, баш како ситница, не може да ми извади така нагло од такт. Повеќе ситници кои што се поврзани на иста тема и на крај таа некоја една ситница ќе ве натера да избувнете. Се случува тоа, меѓутоа мислам дека е тоа човечки и секако дека после тоа се прашувам што ми требаше, ама поминало тоа веќе. Како реагирате на лоша вест? Не знам, се расипало некоја копче на тонската миксета, не знам, кабелот непосредно пред настап не функционира. Како ги поднесувате? Па, имате смиреност на внатрешност или не ви фаќа нервоза и паника? Значи, јас мислам дека значи зависи од ситуацијата. Меѓутоа да речеме ако се случува нешто во студио, може така по да речеме
повеќе да избувнам во смисол на тоа како е возможно да се расипе нешто и кој чепкал или кој фаќал тука. Ама кој беше да го ви? Кој беше? Да не, Димитар. Малиот 4 години. Да. Казна следува ако не. Не, казна, одма му објаснувам дека тато со ова работи и дека внимава и на тоа. Играчка треба да купиме. Да, тато со ова заработува пари за да можеме да купиме играчка. А добро, добро, не пипам веќе. Не, добро, добро. До следниот пат. Да, знае да каже. До следниот пат нормално. Ако е нешто што е да речеме кабел пред тонска проба, тогаш веќе мора посмирено да се реагира, зашто мора рационално да се и ефектно да се реши проблемот, заради тоа што нема бегање тонска проба. Но не дај Боже во жива на фестивал на Макфест да се случи на ваша песма, микрофон, нешто едно друго, а? Е, па тогаш организаторите ќе си имаат таа доблест да го пуштат мојот изведувач и мојата песна, уште еднаш да се изведе песната, кога се ќе биде во ред. Ви покажа ли вам животот дека утрото е попаметно од ноќта или до утредента отишол возот? Се нема страста, нема енергијата, го нема тој жар? Па да, во принцип, животот ми покажал дека утрото е попаметно од ноќта, ама исто така ми покажал и дека ноќта е повозбудлива од утрото. И не знам, некако некоја комбинација, некоја контролирана комбинација од компромис некаков меѓу. Да, компромис меѓу тие две би требало да ја задржи енергијата и страста и се друго. Мислам дека во секое нешто ако се оди до крај и ако радикално се влегува во работите постои опасност од губење на страста и енергијата и така натаму. Значи добра проценка? Да. За себе си може да кажете дека сте тврдоглав, ако наумите нешто, ако сакате се да кажете, или попуслив? Не, тврдоглав не сум, затоа што не сметам дека, и често пат имам проблем кога ќе налетам на тврдоглави луѓе. Сметам дека сум разумен. И не, за жал или за среќа, разумноста подразбира и попусливост. Но зависи се разбира за што се работи. А љубопитен? Сакате да знаете се па и тоа што може би нема да ви се допадне? Или кого ќе ви каже толку? Или ќе препрашувате? Јас сум љубопитен генерално, посебно сум љубопитен, значи за... Ова не се прашање за работа, ова се прашање за живот, так, за љубов, за... Така. Па, не знам да ви кажам, љубопитен сум, значи, онамо каде што проявувам некаков нешто да знам, некаков интерес за нешто. Во секој случај не препрашувам, воопшто не ме интересира, а посебно она не ме интересира на љубопитна малограѓанштина, каде што секој се интересира за приватниот живот на туѓиот и што се случува дома и кој со кога и како, тоа воопшто не ме интересира. Значи, тоа сум ослободен. I'm free. Тоа не ме интересира. А секако дека, ако ме интересира нешто што е поврзано со љубов, со некакви емоции, со... секако дека... ќе се консултирате. Ќе се подраспрашам, ќе се заинтересирам и така натаму, но тоа е секако со мерка, тоа нема да преде некои граници. Се е тоа во граница на нормалното. А им верувате на луѓето адхок? Или некако постојано ве јаде црвата видене? Не е така? Не, јас воопшто не се... тероризирам себе си со било какви црви од типот да не е така. Јас им верувам на луѓето адхок, немам потреба зошто да се сомневам во луѓето, било кој да е во прашање, се додека со дадена постапка таа доверба некако не се изневери и после тоа веќе не им верувам воопшто. Значи, тука може би... Крај? Па не е крај, меѓутоа нема што повеќе да кажеме. Што ти кажат, само глупав индијанец се сопнува два пати на искаме. Така, нема што повеќе да кажеме. Значи, апсолутно дека еднаш кога некој ќе ја изигра твојата доверба... Себе си верувате или ќе се проверите пет пати пред да скокнете и викнете оп? Јас себе си многу си верувам, меѓутоа тоа подразбира и проверување. Тоа подразбира и проверување. Не значи дека ако си верувате себе си, дека тоа одма знаете што ќе се случи. Сепак се проверувате
За да знаете дека, да речеме, она што е одлука, без разлика за која сфера, за што се работи, дека е, да речеме, паметна или дека е добра, дека е позитивна. Ама на прва реагирате, не се пресметувате? А, веднаш. Да, ако сгрешам, нека изгорам? Па да, сега, па буквално е тоа, буквално така. Дури, значи, и во животот, кој што во смисол на во приватниот живот и во професионалниот. Песна кога пишувате, првата е таа што ќе напишете и таа е добра. Да, најчесто е тоа. Најчесто е тоа се случува. Значи пишувам и прво ми доаѓа мелодијата. Секогаш е тоа така и како одма знам. Па почувам да ја пеам. Баш од на на на. И брзо тоа све нотите одма или? Нема ноти тука, има мемо рекордер, има све и завршуваме работа, готово, завршена. Дури знам. Како е од поново? Па има може и на телефон може да се сними истата идеја. На телефон чиј се преслуша и после тоа што се случува. Мелодијата ја знам, веќе знам која хармонска подлога сакам да ја ставам, ја отсвирувам акордите и влегува се до тоа во компјутерот во студиото и почнува се работи аранжманот. А текстот? Текстот од после. Текстот најчесто кај мене, па во 99% од случаевите до сега во песните што сум ги напишал, текстот доаѓа од после. Најпрво ми е основна ми е мелодијата. Текстот, мелодијата преку себе, преку изведувачот, преку актуелната светска, не знам, музичка сцена како пишувате? Па преку себе и преку актуелната музичка светска сцена. Значи јас сум директно поврзан со неа уште од своите почетоци и во она што го работам, а потоа нормално дека и изведувачот. Морам да кажам со полн респект, меѓу да последно зашто размислуваме публиката. Значи јас сакам да направам нешто што мене ќе ми се допадне. Зашто од кое што јас ќе бидам задоволен и оне што и ја изведува артистот ќе биде задоволен од секој. Сепак наспроти сам увереноста ви треба некогаш, понекогаш барем некој, не знам, од вашата фела, од можеби вашите блиски да ви климне со глава, да ја чуе. Да рече, еј, добро е ова. Апсолутно. Или никогаш? Аха. Апсолутно. Значи, јас најчесто тоа го правам со луѓе кои што се во најблиското семејство. Сопругата? Па и сопругата, и брат ми, да речеме. Луѓе кои што... На кои што им верувам. Или дојди, или ќе ти пратам, слушнен ви што е ова. И така. Пак дискутираме и така натаму. Меѓутоа, најчесто јас веќе знам дека е тоа завршена работа. Ама чисто накатаво, да. Убаво е да се слушне и од некои луѓе на кои што им веруваш, знаеш дека извкус има за музика, знаат што тебе ти се допаѓа, знаат да те прочитаат, значи нема да ти дадат коментар кој што нема никаква врска со музиката што ја правиш, него знаат точно што да искоментираат и што да кажат. Ви рекол некој некогаш нечени не е да? Не сум дозволил нештото да биде во стадиум кога некој ќе ми рече ова деч. Може да има сугестија за ова или за она. Прифаќате? Прифаќам, мислам ја, сослушувам сугестијата, дали јас тоа ќе го направам, е друго прашање, меѓутоа апсолутно. Прашање ме дали ситирате по свое, што год да ви кажат. Ситирам по свое, меѓутоа знам и да прифатам сугестија. Значи не можам да кажам дека тотално не прифаќам сугестија, кога е за доброто на она што се завршува, да биде тоа подобро. Какви луѓе ве нервираат? Со какви луѓе не сакате да соработувате, ниту да се дружите? Генерално ме нервираат луѓе што немаат став никаков или што балансираат ниваму ни таму. Аха, калкулаторите класични кои што чекај ако кажам ова ќе изгубам овдека, ако кажам тоа, мислам ја не знам како тие луѓе успеваат да соберат све у главата и да искалкулираат и мислам многу им е тежок животот. Верувам. А луѓе кои што не знаат, да речеме, а кои што се прават дека знаат. Чаламџи е денек. Чаламџи, да, чаламџи, ги гледаш, така празна работа е тоа. Меѓутоа се разбира дека со секој нема да се впушташ. А не би соработувал само со луѓе кои што, значи, ако тотално имаме различно размислување на тема креација, на тема музика, тогаш не може ни да постои соработка. Нормално. Генерално не би соработувал само со таков што ќе дојде, што ќе ми побара турбофолк да му направам. Мислам што имам да соработувам тука. За ниједни пари? За ниједни. За ниједни. Мислам не ми се немој да мислиш дека не ми се случило и дека не сум одбил.
Кој ви е репер за добрина? Кој човек? За кого ви е најубаво? Па сега, тука се два одговори на различни на ова прашање се. Репер за добрина ми беше покојната моја баба Даница. Значи, едноставно жена која што во секој даден момент знаеше да биде тука за тебе, да изглади све што е малце белите ваши што сте белите, белите да речеме, да, или така, или без разлика, значи да се најде во моментите кога ти треба да ти покаже љубов на секој можен начин. И едноставно тоа ми се јаде, тоа ќе го направи. Апсолутно, апсолутно. Сакам таму, таму. И така, и кога почина баш тоа ми беше првиот првиот коментар ми беше дека си отиде човекот најдобриот човек на светот што го познавам. Само бабите го прават, а? Само бабите. Не знам сега, јас зборувам за мојата баба. Баба ми Даница, покојна. А со кого ми е најубаво? Најубаво ми е со семејството, најубаво ми е со сопругата, со кога се седиме, кога уживаме, кога се смееме, кога гледаме филм заедно, кога лежиме и одмараме. Така. Во некаква, не знам, субективно-обективна представа за себе си, знаете уште што ви недостасува за себе да можете да речете е, јас сум добар човек, да не речам како баба ми Даница? Па да, не сум размислувал баш на таа тема за тоа дали сум јас добар човек или не. Јас знам дека обично го правам она што сакам мене луѓето да ми го прават, речеме. И едноставно гледам аналогно гледам да не правам нешто што мене ми пречи, да не му правам нешто на некој друг. Секогаш кога сум во можност сум спремен да подадам рака, не ме интересираат само материјални средства и само она, значи има разни ситуации. Тука сте секогаш за блиските пријатели, да. на помоќ, ќе помогнете. Нема никаков проблем. Тука сме, меѓутоа за тоа дали сум јас добар човек, мислам дека некој друг ќе треба за тоа да искоментира. Се знаеме и ние дали сме добри. Па добро се, ама. Добро, кај не да лизна, да речам лизна некогаш животот, па ви покажа нешто од себе си или нешто што ни на крај памет не може се да сумнувате дека може да се случи. Па нема некоја посебна сега некоја страшна работа што ми се случила, фала Богу, која што каде што јас толку нешто не сум очекувал, меѓутоа повторно тие некои работи ќе бидат поврзани можеби со разочарување во некои луѓе, во некои пријатели, во врска, во партнери, во бизнис партнери и така натаму, нешто што е. Страдате долго во такви ситуации или брзо? Не, секако ми треба период на малку да на средување на ситуацијата. Сам со себе? Да, сам со себе. Нормално и после се исправам и. Тогаш добри песни излегуваат? Терам понатаму. Апсолутно. Најубавите тогаш? Па најубавите, не знам дали се најубавите, ама излегуваат креацијата. Да, кога се давате себе си, кога се жртвувате, некој што не го сакам овој збор жртвување. Еве, кога се давате себе си, го правите тоа безусловно или очекувате тој другиот да види, да испочитува, па да врати? Така. Безусловно, кај мене тоа не оди така, со некаква калкулација, како што реков однапред. А секако дека е добро, ако веќе сте дале и ако навистина сте направиле за некого нешто, да на некој начин видите дека тој некој има барем малку благодарност за тоа што вие сте го направили. И тоа е се. Значи, дури не мора да биде ни класично ти благодарам. За жал, честопати спротивно. Сакате зборот те сакам? Велите често те сакам и кажувате на сопругата? Не можам да кажам дека честопати го користам тој збор. Некако во мојата природа не е тој, некако не ми легнува тој збор баш толку. А секако дека од време на време не ми легнува. Не ми легнува. Некако ми е, не знам како да ви кажам. А сакате да чуете? Па или тогаш се. Знаеш што, Тања, во моментот има луѓе кои што знам дека ме сакаат. Значи дури и да не ми кажат, знам дека ме сакаат. И навистина не ми е важно оттаму и јас сметам дека. Како знаете дека ме сакаат? Па, не знам, е тоа, па го... по односот, по тоа што прават, по начинот на кој што зборуваат со тебе. Значи, има милион показатели за да се види дека некој те сака. Понаколку тој некој се грижи за тебе,
Секако дека го кажувам тој збор и дека исто така сакам да го слушам да ми го кажат. Нормално. Меѓутоа тоа не е толку често, зашто ме прашав дали е тоа често. Не е толку често, но знам да го кажам, се разбира. Во даден компромисот како состојба го сакате меѓу себе си и партнерот, сопругата? Оу, да. Јас абсолютно. Така, ти вака, абсолютно, ова да. Па, без компромисот е одлична, одлична работа, затоа што не може секогаш нити да биде само како едниот што сака, нити како другиот. Значи, ќе мора да се најде некоја средина. И тогаш чекор лево, чекор десно и... Кој е најглупавиот страф, Масевски? Најглупавиот страф... игла. Крвта ми вадат од вена? Да, тоа не знам до ден денеска... И... Не паѓам во несвес, ама до ден денеска ве сум се фатил, да речеме последен пат која беше која вадев крв, истото ми се случува. Влегувам и почнам да се оладувам. Знам дека е само игла и дека ништо нема ни да осетам дури. Ама ете, тоа е нешто така што можам да го изведам баш како најглупавиот страф, иначе други некои стравови нема. А најголема желба? Што најмногу сакате да се случи? Најголема желба. Најголема желба ми е да летам на Space Shuttle на патот кон месечината, да ја гледам земјата како се оддалечува. И притоа на Walkman радио што ќе слушам, во Америка да кажува дека на Билборд број 1 ми е мојата песна. Вау, каква комбинација! Им, ова, значи, ова не ми дена нескромност. Па не, нескромност од невидени размери. Да. Ама тоа е најголема желба. Тоа не е желба, тоа го кажувам повеќе како шега. Најголема желба ми е да сме здрави и живи, оние што се најблиските, да се радуваме, да не животот да ни подарува. Али супер е ова, само се чина со Space Shuttle, ама, со песнава на кое радија? На лондонска њујоршка американ, топлиста? Американци кажуваат, number one, таа и таа песна, која сваќам дека Александр е мојата песна. Александр Масевски. Да. Како кого би сакале да можете да пишувате музика? Па... Јас не сум размислувал за тоа како, мислам, како кого би сакал да пишувам музика. Пишувам онака како што јас сакам, значи, и тоа го правам. Но, еве, кога би помислил се веќе, можам да кажам Албин Јони, можам да кажам Бетовен. Нешто што има онаква една неограничена длабочина и тежина. Сте седела некојаш да напишете некаква таква класична ме? Па имам некои имам некои обиди така на почетокот уште на 17-18 години. Меѓутоа тоа ништо не памтам, ама знам дека седев на пијано и дека еј добро би било ова како класика да биде така. Меѓутоа тука не сум баш многу активен на тоа поле затоа што имам друга. Само еден куп полн... работа, да. Поправата. Да. Макфест ќе чека сега. Да, имам две песни на Макфест. Добри? Задоволен сте? Па, задоволен сум. Јас сум задоволен. Изведувачите добри? Изведувачите одлични. Тие се задоволни исто така. Се надевам дека и Макфест, и организацијата на Макфест, и самиот фестивал, а и публиката ќе биде задоволна. Во меѓувреме, како домаќин, каков сте? Не бидува за, не знам, организација на таа тема да се купи, да се донесе, да се исчисти, се фрпи дјубре, сметки, кредити, едно така, друго, деца, градинг. За некои работи да, но за некои работи ми треба подсетување. Например, пазарењето ми оди од рака, во смисло на тоа, јас си кажам. Без список? Па, некогаш е без список, некогаш, ако е все многу работи, ми треба и список. Во секој случај, и кажам на Билјана, слушај, дај кажете ми што ви треба, за да идам да завршам работа. Немој да ме враќате после, па на тоа. Да, немој да ме враќате и така. Организација во смисла на тоа да си трчам по своите работи, да не расфрлам, да не оставам никој друг да ги крева моите работи. Панталони, кошули, блузи, да. Патики. Организација од типот на тоа да може да ме разбудите во 2 часот, во 3 часот на полно, после полноќ. И да ме прашате каде ти е клучот, каде ти е мобилниот, сето тоа. Изведе автоматично? Да, исто. Книжката, здраво. Се, знам. Ти работи мислам на пасошот и така натаму. Прецизна педантност. Да, тоа е она. А иначе собствените или на децата и на сопругите? Не, собствените. Јас сум со оноа сваќање дека ако секој си трча по своите работи, многу малце на еден некој ќе му останува да заврши повеќе работа. И ви успева? Па и успева. Во последно време, значи, како растат децата, почува повеќе успех да покажува таа некоја
филозофија на средување на работите во дома. Во семејството. Да, и во семејството. Но ајде да речеме за некои други работи потребно ми е подсетување, како на пример сметки. Ајде да платиме сметки. Повторно ли не се платени сметките? Ги платили сметките и така натаму. Чекајте, па нема да ни да земат душата никој. Ќе платиме утре исто е, потполно и така. На кои други работи освен ова организација сакате да ги научите вашите деца на нешто што вас ве научиле родителите без оглед на ова лудо време, ќе сторите се, ќе дадете се од себе, да. Па јас мислам дека оно е основен кодекс на однесување. Едноставни благодарам, добар ден, те молам, што многу изостануваат, посебно денеска. Нешто што сметам дека всушност го дели цивилизираниот од нецивилизираниот свет. Она директна поделба на прва која ќе чуеш, одмаз фаќаш... Добар ден. Добар ден. Или некој да ме стомолам кога ќе рече а, одмаз знаеш дека е... Со кого имаш работ. Со кого имаш работ. Много, така е. Многу едноставно. Тоа е нешто што јас сум го добил од моите родители. Се разбира основните работи за тоа што е порок, што не е добро да се прави, заради самите нив. И тоа е тоа. Се друго, мислам дека... Нека се здрави и живи. Нека се здрави и живи. Тие самите ќе си го најдат патот. Да. Кога нешто не знаете, срцето ќе го послушате, разумот? Па добро, зависи што се работи. Ако се работи за креација и за љубов, ќе го слушам срцето. Ако се работи за некој нов кредит, треба разумот да го слушам. И ќе земате лесно кредит? Или... Па добро, лесно. Земаме, мора. Значи, денешното живење, начин на кој што живееме е стресен. Се многу, се, всушност многу се бара денеска од младите. А многу малце услови се понудува. Така да, како и поголем број од луѓето, и ние имаме некои кредити. Меѓутоа, ништо тоа страшно не е, и ако е потребно, па тоа е брз. Мислам, тоа и западната цивилизација го наложуваше уште од многу одамна. Дека тоа е брз начин на да се има нештото одма. А ти ја и не научија нашите родители како вика, каков кредит. Да, нашите родители секогаш платјале во кеш све. Ништо нема. Некој колку ануитет. Имаме толку, да, пари или, туфи ока стоја. Евентуално имаше нели некој ануитет и па стан ќе купуваат, па со ануитет. Ово она, иначе другото све беше, ако сакаш да се купи школа, да се купи школа, ќе се избориш колку што треба таму да се избориш и толку, завршено. Ни... Па ќе се штеди 15 години за тоа. Како изгледате кога сте поразен? Кога не е така како што вие сте замислиле? Па, не знам, нормално може да биде тоа некаква потиштеност или нешто. Меѓутоа, многу често јас се собземам од сите тие работи затоа што животот носи порази. Нема, не верувам дека постои човек на оваа планета кој што не претрпува не еден, туку повеќе порази во текот на животот. Така да, гледано тој аспект, знам дека после тој пораз, дека повторно животот мора да продолжи и дека верувам во тоа дека наредното нешто е некаков си успех. Брзо ја кревам главата и продолжувам напред. А тешко на тие што предпочитаа да го поминат животот велики, не ми се даде можност. Ми се даде? Искористивте? Имате уште? Па ја мислам дека имам уште... До крај на животот мислам дека животот ќе ни дава некакви шанси, можности, а ние ќе ги искористуваме. Се разбира, под искористување се да не биде во погрешна конотација. Да. Она што баш значи, за позитивни работи зборувам. Да. Животот ми давал и сум искористувал. Понекогаш и сам си ги создаваш работите, па животот ти помага. И така, меѓутоа, сметам дека ми давал, ми дава, искористувам и дека ќе ми дава. Значи, апсолутен оптимист во тој поглед. Некој се нервира кога му доцнат, друг од такт се вади кога го лажат, трет не сака зборување. Некој се вознемирува кога се чувствува испрашува. Некој не сака ненајавени гости, друг пак не сака на гости да оди. Та бијет, сите имаме нешто што не сакаме и што знае да не изнервира. Кој нешта на вашиот табиет му пречат? Што може да ве изнервира? Па, многу работи. Значи, можам да направиме листа се од што е тоа не сакам. Од
Однеса кам лицемерие, значи, однеса кам полтрони, не сакам да речеме кога светот е полн со богати луѓи и со богати земји, а од другава страна во Африка умираат од глад стотици илјади деца. Не сакам кога ете заради некакви материални профити, бенефити се создаваат цели војни па настрадува население. Не сакам кога се одмарам некој да ме воздемирува. Не сакам, има листата е наистина долга. Кај мак на млеко? Кај мак на млеко? Не сакам, море сакам кај мак на млеко. Да? Не сакам, еве, кога работам, па посебно не сакам да ме вознемирува никој. Сакам наистина да се бидам во тој свој свет и така натаму имам многу работа. Некој сака однапред да го знае планот. Друг сака кога неочекувано се случуваат нештата. Некој ужива кога се сите пријатели собрани на вечера, друг пак сака вечера само за двајца. Едни уживаат во долги далечни патувања, други во чести кратки викенди. Некој сака куќа со двор, друг пак вели стан оти има помалку обврски. Едни така, едни вака. Секој со своите желби. Куќа или стан? Уф, сакам куќа. Сакам куќа. Сакам да шетам по екзотични места. Долги така, далечни патувања. Долги далечни патувања, онака тие ме исполнуваат некако и ме ги полнат батериите. Сакам убава храна, сакам да пробувам најразлични кујни. И тоа и сум го правил и додека живеам во Холандија, многу често секогаш во различни ресторани наоѓав убавина во секоја таква кујна. Сакам да си седам, значи, во кругот на семејството, некои едноставни работи кои што на мир да бидам оставен. Тоа најмногу сакам да бидам оставен на мир, значи со семејството, да си го живеам животот на мир, да нема стресови, да нема проблеми кои што се сервираат од некои трети лица. Шо го обичајано знаат како треба. Да, сакам добар саунд на она што е направен, сакам добар звук, значи на тоа што го продуцирам, сакам добар звук да слушам што е нешто испродуцирано во светски рамки. Сакам добра музика. Многу работи сакам. Сакам дека ми дојдете во тоа сум јас. И благодарам. Благодарам. Je l'aurais jamais cru.